Од околу 20.000 домаќинства во Тетово кои се фактурирани за отпад, приближно 4000 од нив се испратени на присилна наплата, тврди Ханс Рот, директор на компанијата за управување со отпад Заубермахер. Според него, тоа се случило бидејќи не можеле да ги најдат адресите, иако признава дека од месец во месец нивото на плаќање се зголемува и достигнало 65%. Не сакам да навлегувам во детали, но имаме проблем со точните адреси и имавме проблем да ги испратиме известувањата на адресите, па ги испративме на нотар. Имаме 20.000 домаќинства до кои испраќаме сметки или имаме околу 2000 до 4000 чии сметки сме ги испратиле до дома, додека затоа доаѓам од Австралија и се трудам да не бидам многу изненаден. Го прашавме градоначалникот на Тетово Билјал Касами како е можно нотар да ја најде адресата на домаќинството, а тоа не може да го направи поштарот кој доставува сметки. Edhe unë nuk kam një përgjigje, pra nëse noteri mund ta gjejë, atëherë është dashur që të gjendet edhe më herët adresa, unë e kam thënë edhe më herët, po e përsëris. Nuk mund të ketë pagesë përmes noterit me forcë nëse dokumentet, procedurat paraprake nuk kanë qenë konform ligjit. Касами апелира до граѓаните да се обратат до општинското претпријатие за да се реши проблемот со адресите, бидејќи во Тетово нема можност за бесплатна услуга за отпад. Пред една година фирмата Заубермахер го доби тендерот за управување со отпад во Тетово, додека минатата недела граѓаните се жалеа на ТВ21, посочувајќи дека биле испратени на присилна наплата и покрај тоа што претходно не добиле фактури. Од компанијата тоа го демантираа, велејќи дека известувањата и фактурите биле испратени на време.